Филолошкиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев во соработка со консултантското друштво ПСД од Словенија организира проект кој што е наречен Ментор и е наменет за преведувачите и толкувачите и за вработените на Филолошкиот факултет, но и за студентите кои што ќе имаат можност да реализираат и пракса во соработка со оваа консултантска куќа. За што станува збор, ке слушнете од деканот на Филолошкиот факултет, професор доктор Драгана Коцева-Кузмановска. Деканке, на Филолошкиот факултет се спровел еден проект од кој што корист би требало најмногу да имаат студентите. За каков проект станува збор? Вака, Универзитетот Гоце Делчев, поточно Филолошкиот факултет, има подпишан меморандум за соработка со една реномирана преведувачка куќа, ПСД, од Словенија, поточно седиштето е во Лјубљана. Тие работат преводи за целиот свет, што значи реномирани, значи дека најмногу работат со познати светски фирми, односно преведуваат за нив. Поточно преведуваат и за самата влада на Словенија, како и за многу други, и тоа не поттикна нас како универзитет, поточно како филолошки факултет, да ја подпишеме оваа соработка. Наш придон, нивниот придон е се голем. Тие почнуваат со еден проект наречен Ментор. Овие денови на нашиот универзитет ќе бидат, ќе имаме представници од нивната фирма, околу 11 обучени преведувачи, кои што ќе се обидат на нашите студенти преку предавања, како и на нашите професори, секако, да им објаснат зашто точно станува збор и со кои современи алатки за преведување се користат самите тие. Бенефитот на универзитетот, поточно на филолошкиот факултет, е тоа што, како што знаеме, на самиот филолошки факултет имаме како наставници, така имаме и преведувачи. Таквите кадри треба да вршат пракса во своите додипломски студии и праксата ќе ја извршат токму на овој начин. На кој начин поточно, тоа ќе биде договорено со самата преведувачка куќа, што значи дека ќе бидат ангажирани наши студенти, кои што ќе вршат преводи, се разбира на почетокот едноставни, потоа се посложени кога ќе помине обуката, и тоа ќе им се вброи во праксата, што е задолжителна за додипломските студии. Значи, бенефитот за нашите студенти, секако и за нашите вработени, сметам дека е голем. Денеска сме тука затоа што се договоривме со УГД за една соработка на полето на преведувањето, кај што на идните преведувачи студенти ќе им представиме како ние во реална состојба го работиме тоа. Целта на проектот е да менторираме во идните две години што повеќе студенти за да станат самостојни преведувачи. Дали е тоа само почеток на соработка со филолошкиот факултет или пак ќе се прошири конкретно на Универзитетот Гоце Делчев? Нашата желба е да се прошири низ целиот факултет секако, затоа што од искуство кажувам, преведувачите не седат само на филолошки факултет, значи луѓето минуваат струки во животот, се одлучуваат, на пример, завршуваат еден факултет, почнуваат да работат на други работни места, како и јас, на пример, јас сум социолог, а се најдов во преведувачкиот бизнис. Така да јас навистина се надевам дека и тие кои што на пример студираат економија, право и така натаму, може да станат преведувачи доколку тоа го сакаат. Што содржи целиот проект? Еве, што е оваа сесија која што денеска имате и вчера? Што се случува овде на филолошкиот факултет? Вчерашната сесија зборувавме најмногу за квалитетот и нашето посланство е всушност квалитетот. А денеска ќе го представиме нашето претпријатие, значи што работиме, со какви услуги се занимаваме, какви со бројки ќе баратаме, значи ќе кажеме колку јазички комбинации, кого можеме најмногу да ангажираме, кого и најмалку и така натаму. А другиот дел ќе биде точно за проектот Ментор, како би се изведувал тој проектот, како ќе почне тестирање на преведувачи и така натаму. Така, накратко, што ќе се одржи во наредните две години проектот Ментор? Па, во наредните две години, колку што знам, значи УГД има сигурно негде околу 100 студенти кои што би требало ние да почнеме да ги менторираме. У секој случај ќе извршиме едно тестирање на сите тие студенти за да знаеме каде се тие и врз основа на тоа да започнеме некаква обука.